Најавата дека новата генерација на Mitsubishi Outlander пристига во Европа следната година покажува дека работите во алијансата Renault-Nissan-Mitsubishi се одвиваат според нов распоред на обврските. Иако Mitsubishi е најниско рангиран според продажбата во групацијата во Европа, сепак ќе има шанса тоа да го смени. Во фокус се Соединетите Американски држави, каде јапонците подобро се котираат и на тамошниот пазар веќе се продава моделот што в година ќе се појави на стариот континент. Новото спортско корисно возило од сегментот D во Америка има погон на сите тркала, а во Европа ќе доаѓа во изведба со приклучен хибрид. Во изминатите 20 години, Outlander забележа продажба од над половина милион возила, а верзијата Plug-in Hybrid веќе од 200.000 единици од 2013 година. Колку се слични Outlander и новиот Espace од партнерот Renault, наскоро ќе стане очигледно кога французите официјално ќе го представат моноволуменецот што мутира во спортско корисно возило. Воедно Mitsubishi најави годинава во понудата дека ќе го врати Colt, кој е базиран на Renault Clio.